Новата грејна сезона во Каменичките училишта ќе започне со нов систем за грејење. Парниот систем, кој е инвестиција од 5,8 милиони денари, треба да ги задоволи потребите за затоплување на двете училишта во Македонска Каменица, основното Свети Кирил и Методи и средното Миле Јаневски Џингар. Во нашето основно училиште Кирил и Методи од денеска започна да функционира новото автоматизирано парно грејење. Со почетокот на грејната сезона, ова е една добра вест за корисниците, тоа се основното училиште Кирил и Методи и гимназијата Миле Јаневски Џингар. Како општинска локална власт, континуирано вложуваме во подобрување на условите на функционирање на двете училишта. Поставувањето на нов систем за грејење е континуитет на инвестициите во насока на подобрување на условите во училиштата. Кога реконструиравме фасадниот дел од столаријата, која што ја завршивме минатата година, во моментот се реконструира спортската сала, тоа е еден долго очекуван проект. Го реконструиравме и спортското игралиште кое е заедничко со гимназијата и е доста атрактивно, веќе функционира цела една година. За наредната година планирана е целосната замена на водоводната и канализациона инсталација во училиштето, санација на дел од кроната конструкција и замена на фасадната столарија од горниот кат на училиштето.